Повелете со прашање. Денеска БМЛ ДПМН излезе со манифест за единствена Република Македонија. Сега може ли ваш коментар околу манифестот кој го предложуваат од БМЛ и дали овој манифест реално нуди вистински решенија за излез од кризата, затоа што тие велат дека со прифаќање на овој манифест ќе се излезе од кризата, односно меѓу другото и предлагате нови избори. Заедно со локално. И да ја внесат Македонија во Европска, и дека нивната определба е за Европска унија и НАТО, така. Значи, основните принципи на кои што се засноваат асоциациите кон кои што Република Македонија како држава претендира, тоа се Европската унија и НАТО, се демократско општество, демократски држави, владење, неселективно владење на правото и во демократските процеси мирно примопредавање на власта. Во колку се искрени, тоа треба да го спроведат. Ние сме во процес, а сами сте сведоци, дека ВМРО ДПМН во моментот во Собранието на Република Македонија преку Ѓорги Иванов ги стопира демократските процеси на Република Македонија. Ако се нивните заложби искрени, во тој случај ќе треба да следи процесот на мирно предавање на власта во Република Македонија со цел да се спроведат токму и реформите за кои што зборувавме на денесната пресконференција, бидејќи во Република Македонија нема да можеме да имаме просперитет ако продолжи да владее селективната примена на правото, беззаконието, заштита на криминалот и корупцијата на носителите на високи државни функции. Правда мора да има, законите мора да важат за сите подеднакво. Не е прв пат. ВМРО ДПМН е едно да зборува, друго да прави. Најфлагрантен пример ви е токму нивното денешно барање за спроведување на попис. После 11 години владење, после над 14 милиони евра потрошени наши граѓански државни пари и неуспешно спроведување на попис, сега да го издигнуваат пописот на пиедесталот на еден од приоритетите на Република Македонија. ВМРО ДПМН во моментов нема што да бара. Единствено може да исполни мирно примопредавање на власта, откочување на демократските процеси за доброто на граѓаните, на Република Македонија и на нив поединечно. Имате ли план за блокада на целата ситуација околу собранието и дали ќе продолжите и во наредниот период како и го изминатите денови да се вртиме во круг со еден? Господин Белјановски е нелегитимен председавач на конститутивната седница. Согласно деловникот, тоа треба да го прави најстариот од парламентарниот состав на собранието. Немаме против дебата во собранието, во смисол да секој од пратениците има право да дебатира. Совршено секој. Се прави груба злоупотреба на деловникот на собранието со тоа што пратеници од иста пратеничка листа, што предпоставува утре и пратеничка група, да реплицираат и да контрареплицираат самите на себе. Го губат времето сопствено, го губат времето многу поважно на граѓаните на Република Македонија. Секој одминат ден е ден помалку за неопходните реформи со цел Република Македонија да го фати приклучокот кон европските институции, кон тие интеграции, да го подобриме квалитетот на живење на нашите граѓани. ВМРО ДПМН кажа што имаше да кажа во текот на изминативе 11 години владење. Република Македонија е во оваа состојба токму заради таквото нивно владење. Треба да знаат кога е доста, треба да ги откочиме демократските процеси, за Република Македонија се придвижи напред. Утре во Македонија ќе доаѓа Доналд Туск. Има ли оптимизам во СДСМ дека ќе го кинците да го бъде председател на државата во нареден мандат? Интерес е и на Ѓорги Иванов да се разубеди самиот себе си. Он е еден од кочничарите на демократските процеси во Република Македонија, затоа што со собствената одлука за недавање на мандат на Социјалдемократскиот сојуз и председател Зоран Заев, всушност го урниса уставното уредување на Република Македонија. Република Македонија е парламентарна демократија во која што владее мнозинството во собранието. Пратениците се избираат на избори, тогаш граѓаните го имаат целокупниот суверенитет и го делегираат, односно пренесуваат во собранието. Тој што ќе собере повеќе пратеници, како коалицијско владење, тој е носител на власта. Не може Ѓорги Иванов
со правно насилие да го урнисува правниот поредок на Република Македонија и уставното уредување и да ги стопира демократските процеси. Треба да се врати на она што е негова задача како претседател на државата, а тоа е да има трансфер на мандатот кон владеачкото мнозинство, кон парламентарното мнозинство.